Регионот ја засилува борбата против епидемијата на коронавирусот, откако Хрватска го пријави првиот случај на заболен со COVID-19. Едно лице кое дошло од Италија веќе се наоѓа во изолација во Загреб, а деветми на други се хоспитализирани во Ријеке поради сомнение дека се заразени. Хрватската влада им порача на обштините ширум државата итно да обезберат простор кој би се користал како карантин зона, а на граничните премени во Истра веќе се распоредуваат епидемиолози и санитарни инспектори кои треба да прават контрола на, на лицата кои влегуваат во земјата. Новост добили Денеска ги добивме резултатите за хрватскиот државјанин кој престојувал во Милано од 19. до 21. февруари. Станува збор за помлад маш кој е сместен на клиниката за инфективни болести во Загреб. Тој покажувал благи симптоми на болеста. Ги преземаме сите потребни мерки и здравствените власти се фокусираат на лицата со кои тој бил во контакт и Словенија го зголемува присуството на здравствените лица на граничните премени, словенецката влада пак најави затворање на границите доколку се зголеми ризикот од новиот коронавирус. Вонредните мерки ќе имаат големо влијание врз економијата и затоа треба добро да се размислат. Мерките мора да бидат оправдани и ние мораме да бидеме сигурни дека ќе бидат во корист на здравјето на граѓаните. Србскиот министр за здравство пак вели дека во државата се уште нема потврден случај на заболен од коронавирусот, но и дека две лица се сместени во инфективното одделение во Шабац под сомнение дека се заразени од болеста. Клиничкиот во клиничкиот центар во Сараево пак се са наоѓаат тројца кинески државјани кои покажуваат симптоми на заболувањето, а министрите за здравство на Италија, Словенија, Австрија, Германија, Франција и Швајцарија се сретнаа во Рим када разговараа за следните чекори кои ќе ги преземат во борбата против коронавирусот. Досега најтешко е погодена Италија, каде веќе се потврдени повеќе од 200 заразени, а се думи на почина. Денеска Австрија потврди дека кај две лица е утврдено присуството на коронавирусот. Меѓу време, во меѓувреме, во е ставен под карантин откако кај еден гост било притврдено присуството на болеста. Од Светската здравствена организација вела дека иако се уште е рано да се зборува за пандемија, државите треба сериозно да се подготват за таков исход. Epidemics. Зборот пандемија не одговара на фактите. Мораме да се фокусираме на спречување додека се подготвуваме за потенцијална пандемија. А растар бројот на заразени во Иран, според тамошното министерство за здравство, досега се потврдени 61 заболен, а 15 лица починале. Широм државата воведени се мерки на предпазливост, а затворени се училиштата, универзитетите и спортските објекти.